Нови 7 истраги против 17 лица отвори специјалното јавно обвинителство. Во истрагата странски служби, прво осомничен е поранешен началник на оделот за оперативна техника во УБК, кој побарал од странска компанија да изготви невистинит извештај. Ваквиот извештај требало да ја потврди тезата на тогашниот државен врв дека масовното незаконско прислушкување го извршиле странски служби. Компанијата потоа надвор од процедурите за јавни набавки добила тендер за набавка на опрема за потребите на МВР. Во истрагата Друмарина осомничена е поранешна пратеничка во собранието за измама за користење на право на надомест на патни трошоци. Меѓутоа, од прибавените докази произлегува дека истата имала сместување во Скопје и не ги остварила прикажаните патувања на посочената релација за присуство во собранието. Тоа, како што наведе Фетај, го покажува километражата на незиниот автомобил, при што за фиктивните патувања на неа и били исплатени околу 100.000 евра. Во истрагата Рентген е осомничен поранишниот министер за здравство за јавна набавка на рентген апарати и друга опрема. Тој фаворизирал фирма, чија спогодба потоа била прекината, откако во јавноста беа објавени информации за учество на позната новинарка и незината мајка во собственичката структура на фирмата. Истрагата продуцент се однесува на екс-министерот за земјоделство, кој е осомничен дека склучил договор без јавна набавка за соработка со фирмата Smart Center Doel Скопје во вредност од 50.000 евра. Фирмата била продуцент на емисијата Боја на парите, која се емитувала на телевизија Сител. Петата истрага под име Лидери, која потекнува од јавно објавен прислушуван разговор меѓу двајца лидери на политички партии, се однесува на бесправно изграден објект спроти седиштето на една странска амбасада. Во истрагата е осомничен само инвеститорот на градбата. Шестата и седмата истрага се продолжение на истрагите за Тарифа и за Транспортер. Тарифа се однесува за злоупотреба на имплементацијата на софтвер во АДЛМ, а осомничениот е оштетил компанијата за речиси 219.000 евра. За Транспортер 2 повторно е осомничен поранишниот градоначалник на Битола, но и уште тројца директори на средни училишта кои ни биле опфатени во претходната истрага за нелегален превоз на ученици.